Менаџментот на САСА и синдикатот почнаа преговори за барањата на вработените. Преговорите започнаа вчера попладне со состанок што се одржа во седиштето на МЕСО, мултиетнички синдикат на образованието во Скопје, во присуство на претседателот на овој синдикат, Драге Јовановски. Во прашање се барања кои треба да се исполнат. За квантумот, ако збориме, значи, тие може да бидат исполнети во период од еден месец, може да бидат исполнети во период од 5 месеци и така натака. Значи, во поглед на стажот, тоа е потежок преговарачки процес и претпоставувам дека ќе трае повеќе време. Додека околу прашањето за плата, тоа е веќе директно прашање и очекуваме дека брзо ќе го решиме тоа прашање и дека платите на рударите во САСА Македонска каменица ќе бидат покачени. На состанокот беше констатирано дека се исполнети сите предуслови за почеток на процесот, а беше договорен и составот на двата преговарачки тима. Синдикалниот тим го сочинуваат претставници од редот на вработените во САСА, номинирани од страна на МЕСО. Од сите присутни на состанокот беше искажана надеж дека овој процес ќе заврши со конкретен резултат од кој ќе бидат задоволни вработените и кој истовремено ќе овозможи на компанијата да продолжи со својот натамошен развој, од што придобивки ќе имаат сите, вклучувајќи ја и пошироката заедница. Притоа, од претставниците на менаџментот на рудникот уште еднаш беше нагласено дека тие остануваат подготвени отворено да разговараат за сите потреби на вработените во САСА, но исклучиво според одредбите и процедурите од Законот за работни односи и останатите законски прописи од оваа област. На преговорите им претходеше предупредувачки штрајк и блокади пред рудникот, со кој рударите го изразија своето незадоволство од моменталната состојба, првенствено од висината на платите.